Али Ахмети не успеа да ги изгаси огнените. Лидерот на опозицијата Христијан Мицковски ги повика да се соберат 61 пратеник да изгласаат распуштање на собранието со цел одржување предвремени парламентарни избори. Вака Мицковски одговори на повикот на Изет Меджити опозицијата да поднесе интерпелација за првиот вицепремиер, на која тој ќе гласал за. Јас на тој предизвик само ќе одговорам со контрапредизвик, а тоа е ајде сите заедно 61 да гласаме за распуштање на парламентот и да одиме на предвремени парламентарни избори. Артан Груби конечно проговори за огненото незадоволство кон него, вели никој не бил незаменлив, но сега не било моментот да се бара одговорност од него. Било која политичка партија, било која институција, било кој општествен процес може без секого. Никој не е незаменлив. Но се наоѓаме во пресудни моменти, ви кажав, и сметам дека сите треба да дадеме придонес за да ги надминеме сите кризи со кои што се соочуваме и да дадеме придонес за успешно реализирање на сите проекти. Изет Меджити, Блерим Беџети и Висар Ганиу отидоа во Мала Речица, се сликаа со партискиот лидер, но без успех заврши мисијата да го премислат околу Артан Груби. Градоначалникот на Сарај Блерим Беџети на Фејсбук напиша дека остануваат пријатели со Ахмети, но и дека остануваат против извршната власт. Слична порака испрати Изет Меджити, кој вели дека Груби бил многу оптеретен и не можел да работи сѐ. Кој да е, не само Артан Груби, туку никој не може да биде и организациски секретар и вицепремиер, компетентен за проекти, за концерти, за медиуми. Тоа е апсурдно. Очигледно Груби за Ахмети е заштитена бела мечка. Лидерот на ДУИ, велејќи дека се може без секого, застана во одбрана на својот прв соработник, а често и преведувач. Сега во обид да ја смири топката, вели во оваа мисија на огнените немало ништо загрижувачки, а тој со вакви состојби се занимавал многу години. Kjo është në kuadër të normalitetit. Jo, një herë e kam thënë. Со овие пресметки се занимавам веќе 20 години. Извршната власт има други проблеми, ограноците и општините имаат други проблеми и се појавуваат противречности меѓу овие институции, што е природно. Со извршната власт, раководителите на ограноци, зборувавме да се средат тие нејаснотии, недоразбирања. Нема ништо загрижувачко, нема ништо од тоа што се зборува дека ќе се создаде нова партија. Незадоволството на огнената група трае речиси две години. Меджити секогаш е најгласниот и повеќе пати досега го прозиваше и бараше одговорност од Груби, често барајќи од Ахмети да ја намали моќта на првиот вицепремиер.